На почеток од ноември ќе има обвинение за меѓународен сојус на Бојан Јовановски. Ова го изјави обвинителката Вилма Русковска, која воедно информираше дека вчера и завчера осомничените извршиле увид во доказите. Од понеделник ќе почнат со давање на искази. Истрагата докаде е вака? Па веќе ја привршувам, се привршува истрагата. Не некога може да се очекува? Па на почетокот се надевам сега почетокот на јануари. Од друга страна пак министерот Оливер Спасовски ги негираше тврдењата дека имал контакти со првообвинетиот Бојан Јовановски. Апсолутно не станува збор за никакви други контакти, ниту пак за разговор со него или со било кој друг вклучен во криминални активности. Ако е така, како мислите дека Министерството за внатрешни работи ги уапси сите тие? Дали има во Македонија еден кој што се занимавал со криминални активности, бил дел од власта, кој што не бил приведен? За новите бомби објавени на YouTube поврзани со случајот рекет во кој се слуша гласот на Орце Камчев, говореше јавниот обвинител Љубомир Јовески, како што вели тој јавното обвинителство не ги поседува тие бомби. Ако мислите на овие што се последни објавувања на снимки, тие ниту снимки ги поседува обвинителството, па според тоа не може да истечат од обвинителството. Тие снимки веројатно потекнуваат од други места и како што соопштивме, обвинителството отвори постапка во која ќе истражува кој ги објавил овие снимки на социјалните мрежи. Инаку за случајот со невладиниот меѓународен сојус на Јовановски, пред Русковска ќе одговара таткото на Боки 13 Миле Јовановски, заменик председателката на сојузот Јасна Мандич и пратеничката Фросина Ременски, која беше почесен председател на сојузот.